Ja, policijski čas ili karantin, kako i da se vikaš. Znam deka beše za naše dobro i ne spasi site od virusov gaden, ali пукнавме дома два месеци и се надеваме дека си за последен пат. Па сакавме убаво да ти испратиме со една песна, брат. Оле, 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 оле. Дами господа, дали ова прва дерка да станаме никакви карантински, самоизолацијски? Добро, самоизолацијски уште има, ама нема карантин. Дечки, денеска е првиот ден, 27 мај, после не знам колку дена. Цела држава во карантин. Бево, се нервирај ме тица, пошто си изгледам на тегуат. Зашто возиш успро... А, не, иде лева. А, му смрде. Брат, а успухот ти е за уканта, брат. Окей, нешто напред се дешава тука? Ай, полиција. What's going on? Excuse me. Не знам што се дешава. Има некој BMW тука, ама ништо не... Беше напред мавнато. Ама се движеше така да валја само браник. Ај, ќе го проправи. Денеска, како што кажав, е прв ден без карантин. Одма се договоривме со Даре вечер да... Искочиме така да не знам каде уствари. Сега ќе ми текне, нема каде, пошто ништо не е отворено. Утре ќе се отвора тоа. Кај да идеме, ќе влогам прв ден мора. Сега иначе идам да го соберам Даре, идеме повторно на... Водно! Не знам кој влог поред ми ова од водно, ама се надам дека нема да го престигнеме брод на влогови шо ги имам направено од Охрид. Кој ти ме бра? Имаме води, имаме сила, идеме на водно. Добро. Сега се опришти ме не заедно при штразиција. Ајде! Не ми смирно? Ајде! Ајде да направиме транзиција. Ајде. Еве го. Зашто прави кој луѓе? Брат, кој луѓе шка прават птици, бе. Ајде, почнува авантурата, сега имаме кондиција, после не знам. Знаеш што, трчање? Ајде. Ај, чао. Иначе, денеска, пошто нема никој тука, решивме во темници, темници, дали знаете каде влагаме? Каде стои, неам влезено 3 години? Во болниците. Во болниците. Ајде, бе, Даре. Ајде, бе. Да не ти е страв, слушай. Не. Да не се плашиш, тоа. Мислам дека тогаш прелет батко бев цртале графити внатре, нешто GPO во она. Сега сакам да видам дали е тоа точно. О, леле, ма е ладно тука, само да идеме и искачаме брзо да не настинеме жити се. Еј, еј, еј. Да не направам истата грешка. Не е случајно некој да дое тука. Значи ние го правиме ово онака, не е убаво место, така да ако дое некој тука, не на ваша одговорност. Брат, а телефонот што ништо не гледа у темница? Значи кога нам се пишува овде? Не, брат. Нешто капе брат, до тука уште капе брат, не прекина да капа, ама страшно е. Страшно е, страшно е, шахана страна. Ај вак, ај газ, да не ни искапе, може? На така? Да. Нормален си? Зашто? Не, брат. Ајде бе. Ајде бе, брат. Мој ке ми не влагам од. Мислиш демон има, брат, глигава, брат. Газ, а? Ово е гадно, брат. Че, сакам да најдам, а и остајле джандар, брат, джандар збира. Леле, брат, много е крипи место, види го, бе. Пиша ли срекен, веле иден до, ајо, вие се болни у глад. Ја рекао сам. Е, ова знам ми го слика тогаш, да, ова едно работите. И не знам дали друго има. Епа, дечки, тоа беше тоа. Ние ќе излеземе тука да си го докачиме водно. Джандаров да ми е жив и здрав за секогаш. Ај у друга на врата да влеземе и идеме. Опа, бат! Ово овде шо цртарно, не го лежи. Ако ова е, брат, добар црт. Ај вамо да видиме? Брат, не си сериозни дека множеле, така? За премишување на теза. Неа фаќе само вратава, жити се. И повторно ќе кажам, чекај да кажам, пак да кажам. Не влагајте тука! Брат, има прашина. И ме допират, ај надвор, ај газ. Ај, сериозно врне? Ми капна капка тука. Јај ги. Е там. Ај догоре, ај газ, ај газ. Што ти е, брат? Ајде, газ, брат. Газ, бе, брат. Брат, газ, бе, брат. Газ, бе, брат! Вига ова горе дрво, глупо, бе. Ау, ау, ау. Како беше некоја песна, дај ми песна, Урбан Рекордска, ау, дај ми некоја. А, сели меко милион, оле сели меко евро, бам, бам, сели меко милион, брат, ме не чека. И вајо, kill this, чекај, ботл флип да напи. Врска нема, гледа од прва, гледа од прва, гледа од прва. Иначе видео не е спонзорирано. Гледа, прва, прва. Че, дай со 10. Ај, 3, 4. Е, 3, 4. Ај. Ги шутна, бе. Дай, фрли, фрли, фрли. Оооо, газ, брат. Брат, имаш ова и му правиш едно. Вака, брат. Не, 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 не.
Ема вака, брат! Ај, сакаш ти? Куршу му рака. Ај, уште еднаш. Не, много си паметен, брат. Сакав да пијам, брат. Кас, лево, десно, напред, на... Ова ви е лево... Да, бе, да! Лево, десно, леле! Пошто кога ќе се сврти камерата, ова си е лево, мене ми е десно. Ама, много сум... Дома! Ај, полетај, брат. Ај, полетај. Ај, полетај. Ај. Вириков даре ке полета, не ми верува, да и се врати. Ми амор, ми амор, ми амор, нека нема сега имам за диор. Ми амор, ми амор, ми амор, ме не произбудава се немаш права на оле. Дечки, тука е крсто, тука е даре, не ни си да вишај газ. Искрено, брат, 150 пати ја ми идено. Не, мрз искрено да ви кажем, ама ете стигнавме, брат, че така да. Јо, тука во влогов сум заборел да кажам, ама додека идевме нагоре на кај водно со даре, решивме да направиме песничка за политичкиот час, така да за тоа збориме се во влогов. Песата што правиме вечер, ја правиме го, ја ставам на влогов, брат, и газ. Моментот. Јас надвор, после 7, шта е ово? Знаете ли, кога отклонјам упалено светла у колава? Пошто никош не сум возел на вечер од февруари навака. Ајде, за сите што ќе речат, джипи треба светла преку ден, има дневни светла колава, која не се упалени, света дневните. Така, не се сигурете. Се е прописно, се е законско кај мене. Не, леле, видете други коли, леле, леле. Видете он дека колички, абе дечки, абе 8 сати, абе политиски чат. Леле, колку коли има, брат? Се надам се овој момент вака да го искористам да кажам нешто паметно, се надам дека сега постои тоа што се заебавам и што сум залетан вака и среќен, да, треба сме среќни што конечно искачаме надвор и сето тоа супер, ама се надам дека сите ќе преземат во свои раце одговорност сега. И дека иако нема политички час, ќе се пазат кај да искачат, што и да фаќат, што и да прават хигиена на максимално ниво. Тоа најсериозно кажам, хигиена за спрема другите, не само спрема вас. Со осет. Не мора сега се претерува пополека да се враќам у нормала, многу пополека. Ја идам да го соберам Дари да и не знам кај идеме, пошто денес не е отворено ништо, ама нема везе, ќе пишуваме текстот да го допишеме. Кај си бе бра, колку е сад бе брат? Зашто 8:00? Брат, до 7 бе брат. Зашто си тука бе брат? Политички час. Ај застани, ај застани, ај застани, вака, вака, вака. Стај, не, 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 онака, пред кола, знаеш кој што стојат брат за профилна? Е, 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 така, брат. Леле, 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 ау, ленс, готов, готов, готов. Е, па, доста влогови, ајде еве ви песна. Изволте. Јуше нешо, Даре. Песна ме направена за помалку од 24 сати. Добро, ќе те прашам за колку, али сам си кажа. Ја, политички час или карантин, како и да се викаш. Знам дека беше за наше добро и не спаси сите од вирусов гаден, али пукнавме дома 2 месеци и се надеаме дека си за последен пат. Па сакавме убаво да ти испратиме со една песна, брат. Чао, полиција, чао, домашен притвор. Конечно излагам јас во природа и се радувам на ситно. Не ми се седи дома, излегов на двор, заврши ова се. Затрема фуго и фулежав, чувството беше ко да сум кома. Излагам на двор, што да видам, се ми е чудно. Како на филм, брат, колава не пали, бензинот испарил како за инат. Зашто бе, сонце мое, толку силно сјаеш? Па имај милост, 2 месеци не те видов, знаеш. Сега сме на двор, кукучиња пуштени од ланец. Толку време седев ко во затвор, на слободата, денес ке сум градец. Казам на двор, не знам дали е земја, дали е бетон, небитно. Сега искачам, секој ден е петон. Чао, полицијски час, не спаси сите, ама сакаме на раз.